Браќа и сестри и слушатели на Радио Свети Дух, ќе споделам една состојба која се случуваше сношти. Беше духовна битка со темнината, битка со сатаната, со непознати сили. Се случуваше меѓу сон и јаве. Како и секоја вечер пред спиење, се помолив на Исуса и му благодарев за целиот ден, за силата што ми ја даваше и љубовта. Му благодарев што ме исцелува, што ми ги исцели рацете, за кои што имав сведоштво снимано пред извесен период. Си легнав. Во текот на ноќта во сон слушнав гласови. Неразбирливи, шепотеа, после се намалуваше нивниот шепот и наеднаш ќе свикаа во одреден момент: „Тргни се од верата, тргни се од Исуса, откажи се. Рацете не ти ги исцели Исус. Не верувај во Исус.“ Сон од кој не можев да се разбудам. Се борев, знаев дека тоа се невидливи сили кои што зборуваат нешто несфатливо што не е Исусово, и разбирав во сонот дека нешто ми се наметнува, дека не е Исусово. Свесно во сонот почнав духовна битка. Наеднаш почнав да извикувам во сон: „Исусе, Исусе, бегај од мене, сатано, јас сум Исусова.“ Во сон ги гледав рацете, дали се исцелени вистина или не, и велев: „Зошто ми наметнувате вакви мисли? Марш, сатано, од мојот ум и никој пат повеќе не се враќај. Бегај, Исусе!“ И наеднаш се разбудив. Кога се разбудив, пред мене играа очи црвени насекаде. Бев збунета дали е сон или јаве. Бев разбудена, беше јаве. Видов покрај очите, видов и некоја светлина, друга мала, како трепкачи на кола, и почнав да ги кревам рацете и да ги гледам дали навистина почнаа пак да ме болат или не. Влијание од гласовите од сонот кои што ми наметнуваа дека ќе ме болат. Почнав наеднаш да се смеам. „Марш, сатано, велев, бегај, бегај од мене и никој пат повеќе не се јавувај.“ Ниедна слика, ниеден глас кој што не е од Исуса, не го прифаќам. Седнав во креветот и почнав да се молам и го повикував Исуса. За кратко време заспав повторно. Сон друг, од кој не можев да се разбудам. Стегање зад грбот, гмечење на целото тело, како во менгеме. Не можеш да се разбудиш, ниту да се оттргнеш од невидливата сила. Толку многу јако што мислев дека веќе ќе ме загуши. Давав отпор, се борев и извикував: „Пушти ми го телото, пушти ме, јас сум Исусова, ова тело не ти припаѓа тебе, бегај од мене. Исусе, напомош, дојди, Исусе, напомош, дојди, Исусе, спаси ме.“ И наеднаш престана тој отпор, таа стега, се разбудив и седнав во креветот. Се помолив, а телото, грбот, сѐ уште ме болеше од невидливата сила која што ме притискаше. И велам дека духовната битка од сатаната, за духовната битка со сатаната е потребен дар на вера од Светиот Дух. Дали е тоа во сон или најаве, постојано да се молиме, да се молиме и да го повикуваме Христа кој ни дава сила. Е, Исусе, колку ме радуваш секој ден, катаден, светлино моја, Исусе мој, сило моја, љубов моја, ти благодарам за сѐ, ја прославувам Твојата победа над смртта, сатаната, демоните, болестите, темнината, проклетствата, лажните религии, до Божјо Царство Небесно. Те славам, Господи Исусе Христе, со Тебе можам сѐ, со Тебе кој ми даваш сила. Те сакам, мил Господи Исусе Христе. Амин. Јас сум Елена Чагореска.